Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Боже мој, срам ми е и страв ми е да го покажам моето лице кон Тебе. Боже мој, зашто беззаконијата ни надвисна над нашите глави и вината ни нарасна до небото. Од дните на нашите предци до денес, ние сме во голема вина. И поради нашите беззаконија бевме предадени ние, царевите наши, свештениците наши, во рацете на цареви од туѓи земји, на меч, во пленство, на грабеж и навреди, како што е и сега. И ете, по малку време, ни се дарува милост од Господ нашиот Бог, кој остави кај нас спасение и ни даде да се закрепиме во Неговото свето место. Ни ги просвети очите нашиот Бог и ни даде да здивнеме малку од ропството свое. Ние сме робови, но и во ропството нашиот Бог не не остави. Тој ја приведе кон нас милоста на царевите за да ни дадат нов живот, да го подигнеме домот на нашиот Бог, да го обновиме во урнатините негови и да ни дадат сигурно засолниште. А сега, што да кажеме, Боже наш, потоа? Зашто ние отстапивме од Твоите заповеди, што ни ги даде преку Твоите слуги, пророците, велејќи: Земјата во која одите за да ја завладеете е земја нечиста. Таа е извалкана од нечистотиите на народите од туѓи племиња, со нивни гнасотии со кои ја наполнија од крај до крај со своите нечистотии. Затоа не ги давајте ќерките свои за синовите нивни, и ќерките нивни не ги земајте за синовите свои. И не барајте го мирот нивни, ниту благата нивни довека, за да се закрепите и храните со најдобрите плодови на таа земја и да ја предадете во наследство на синовите свои довека. И по сѐ што не снајде поради лошите дела наши и поради големата вина наша, и зашто Ти, Боже наш, не поштеди не според беззаконието наше, туку ни даде такво избавување. Зарем пак ќе ги нарушуваме Твоите заповеди и ќе влегуваме во ропство со тие одвратни народи? Нема ли да се разгневиш на нас сѐ додека не не погубиш, па да нема живи и да нема спасени? Господи Боже Израилев, Ти си праведен, зашто ние бевме нажалени до денес. И еве, ние сме во беззаконијата свои пред Твоето лице, макар што по сето тоа не би требало да стоиме пред Твоето лице. Ѕирни од небесата и погледни од Твоето живеалиште на светињата Твоја и на славата Твоја. Каде се ревноста и силата Твоја? Големата Твоја милосрдност и милоста Твоја кон мене престанаа. Само Ти си Отец наш, Твоето име е Искупител наш. Зошто, Господи, си допуштил да се отстраниме од Твоите патишта, да се ожесточи срцето наше, за да не се плашиме од Тебе? Сврти се заради Твоите слуги, заради племињата на Твоето наследство. Кратко време владееше над него народот на Твојата светиња. Непријателите наши го изгазија Твоето светилиште. Ние станавме такви, како над кои никогаш да не си владеел и над кои името Твое да не се спомнувало. О да беше ги раскинал Ти небесата и да беше слегол, горите би се стопиле од лицето Твое. Како оган што растопува восок, како од оган што вода зоврива. Така ќе го познаат името Твое непријателите и од Твоето лице ќе затреперат народите. Кога вршеше страшни дела, од нас неочекувани, и слегуваше, гори се топеа од Твоето лице. Зашто од века не се чуло, до уво не допрело и никое око не беше видело друг Бог освен Тебе, кој направил толку многу за оние кои на Него се надеваат. Ти милостиво го пресретнуваше секого кој се радуваше и кој вршеше правда, кој те спомнуваше на Твоите патишта. Но ете, Ти се разгневи, зашто ние одамна грешевме, па како тогаш ќе бидеме спасени? Сите ние станавме како нечист човек и секоја наша правда како извалкана облека. Сите попаѓавме како лист, а беззаконијата наши како ветар не однесуваат. Нема никој кој би го повикал Твоето име, кој би установил да се држат здраво за Тебе. Затоа Ти го сокри лицето Свое од нас и не остави да гинеме од беззаконијата свои. Но сега, Господи, Ти си наш Татко, ние сме глина, а Ти наш грнчар. Сите сме дело на Твоите раце. Немој да се гневиш безмерно, Господи, и немој вечно да го помниш беззаконието. Но погледај, сите сме Твој народ. Градовите на Твојата светиња станаа пустелија. Домот на нашата светиња и на нашата слава, каде што татковците наши Те прославуваа, од оган изгоре, а сите наши добра така пропаднаа. По сево ова, ќе се воздржуваш ли уште, Господи, ќе молчиш ли и ќе не казнуваш ли без мерка? Елиезер.